Согледувајќи ја ситуацијата и потребите на жителите од ранливите категории, а со цел да им се излезе во пресрет на истите, локалната самоуправа на општина Кривогаштани реши да издвои средства од општинскиот буџет и да воведе бесплатен автобуски превоз за граѓаните на оваа општина. Имено денеска градоначалникот на Кривогаштани лично им ги врачи бесплатните автобуски карти на околу 130 пензионери и граѓани кои спаѓаат во социјално ранливи категории, а се поделени во три групи. Првата категорија на граѓани ќе има пет пати во текот на месецот бесплатен превоз од населените места во општина Кривогаштани до Прилеп и обратно. Втората категорија ќе има три пати слободен превоз, а додека третата категорија, значи, односно третата група на граѓани ќе има два пати во текот на еден месец слободен превоз од населените места Прилеп и обратно. Значи, тука се опфатени социјално загрозените случаеви, лица со посебни потреби, самохрани мајки, пензионери и одредени видови категории на луѓе кои што месечните примања им се помалку од 7000 денари. Кривогаштанци задоволни од потегот на локалната самоуправа, затоа што, како што велат и самите, сега ќе имаат можност бесплатно да патуваат до Прилеп и околните места. Многу сум благодарен да сте толку години пран, волку загрижени за пензионерите не сум видел. Да бидеме здрави, живи и веков да ни дај век Господ. Ни беа многу потребни, бидејќи платата ни е, пензијата ниска, за патување многу добро направија. Полај му на Господ, ќе користиме. Ќе користиме. Фала на сето ова што се случува, значи како наново да се раѓаме. Според изјавите од првиот човек на општина Кривогаштани, проектот за бесплатен автобуски превоз за оваа категорија граѓани ќе трае до крајот на 2014 година. Инаку од оваа општина најавуваат нови проекти кои во најскоро време треба да започнат да се реализираат, а се наменети да им ги олеснат условите за живот на жителите од Кривогаштани.